Значи, денеска ни беше задоволство и воедно чест да имаме средба со стопанствениците од Струмичкиот регион. Бевме тука да ја кажеме пораката на владата, дека владата оваа година, како никогаш досега, 47% повеќе од минатата година, значи некаде околу 70 милиона евра има издвоено средства за поддршка на економијата. Бевме да ги објасниме пред се мерките на владата за поддршка на економијата, да ги охрабриме стопанствениците да ги користат тие мерки, бидејќи тие се наменети за нив, да ја пренесеме пораката дека владата ќе биде само пријател на стопанството, ќе прави економски амбиент за развој, ќе прави амбиент општ, значи и политички и економски за развој на економијата, тоа е нашата цел, бидејќи после завршувањето на политичките процеси најважно е да тоа се материализира во раст на економијата, најважно е да тоа се материализира во подобар живот на сите граѓани во нашата држава. Ќе ја искористам оваа можност да ја споделам со јавноста информацијата дека не охрабруваат добрите бројки. Вчера излезе информација од статистика дека растот на индустриското производство во првиот квартал во 2019 година во споредба со првиот квартал во 2018 година е 8,8%, што е рекорден раст на еден квартал во последните повеќе квартали и повеќе години, така да тоа ни дава една база и основа да се надеваме и да очекуваме дека и вкупниот бруто домашен производ, односно растот на бруто домашниот производ во првиот квартал ќе има значителни поместувања нагоре и рекордни бројки.